Овие постулати, да ги наречам, се едноставни. Тие се дел од животите на нашите македонските корифеи, на Александар Македонски, на Комит Никола, неговите синови, на цар Самуил, на крал Петар Карпош, дедо Илјо Малешевски, Димитар Поп Георгиев Беровски, Гоце Делчев, Питу Гули, Јане Сандански, Тодор Александров, Гемиџиите, Христо Узунов, Христијан Тодоровски Карпош, Кузман Јосифовски Питу, Раде Корчагин, Орце Николов, сите оние Македонци кои што со својата саможртва, со свој пример кон другите, покажале дека се храбри синови на Македонија и дека напред се може, само кога се сака. Нема да бидеме изгубени. Нема да бидеме онакви какви што тврдат Бугарите дека се. Всушност, тие и не знаат какви се, тврдат дека се авари, хуни, скити, мизи, татари, котригури, отригури, хазари, кумани, турки, ујгури, ромеи, словени, траки, мирмидонци, атлантиѓани, кинези, иранци, што све не тврдат всушност дека се тие. Такви нема да бидеме. Така храбар не се станува. Во Бугарија, да иронизирам, има се, само Бугари не. Такви не треба да бидеме. Во Македонија има Македонци. Македонци кои што си ја сакаат својата татковина,